пациентите веќе идат чисто на еден контролен преглед. Зборувам за машка популација и жените, макар што можам да кажам дека табу беше, како што спомнавте, за машката популација. Идат пациенти, значи, без некои посебни тегоби. За еден контролен преглед што е исклучително важен за да се провери здравјето на урогениталниот тракт. Значи, тука спаѓаат уринарен тракт, генитали, простата и така натаму. И некако се повеќе има такви пациенти за контрола, без некој посебна симптоматологија, затоа што само на таков начин ние можеме да откриеме некои тешки, односно лоши заболувања кои што немаат никаква симптоматологија, не даваат никакви знаци. Најчесто се јавуваат пациенти, еве, од досегашнава пракса, па можам да кажам и тука во Струмица, со проблеми во главно калкулоза, значи камења во уринарниот тракт. Кај мажите проблеми со мокрањето, поврзани, значи, со големината на простатата кај повозрасната популација. И овие што ги спомнав, не така ретки се контролните прегледи без симптоматологија.